Играта, песната, танцот, преточени во фолклор, секој септември ги обединуваат и зближуваат децата од три континенти на едно место во село Истибања. Илјадници километри во патување за да се стаса да се биде учесник на 31-виот меѓународен фестивал во Истибанско здравоживо. Повеќе стотици деца, тинејџери од Монголија, Латвија, Украина, Романија и Турција се тука за да ја презентираат нивната култура и традиција. 31 година по ред овде во Истибања продефилираа безброј фолклорни групи од многу земји од светот. И сите тие оставија дел од културата како спомен за истибанци. Преку ора, преку танци, преку песна, ќе можеме да ја запознаеме културата, обичаите, традициите на гостите што се денес овде. Нашиот амбасадор, фолклорниот ансамбл Китка од Истибања, и оваа година е организатор на овој настан и ја користам можноста да им се заблагодарам на нивниот ангажман. Општина Виница останува генерален поддржувач на настанот, а овде се и долгогодишните спонзори, до кои исто така упатувам благодарност. За учесниците првиот впечаток е нашата гостопримливост и широкоградост. Македонија е земја која сакаат да ја видат и доживеат. Поздрав до сите учесници кои дојдоа од разни меридијани на светот да го презентираат битот на својот народ, традицијата на својата земја и да почувствуваат убавината и топлината на земјата на сонцето, Македонија, гостопримливоста на македонскиот народ и повторно да ни дојдат. Боите на фолклорот денес ќе изиграат во Македонска каменица. Во среда се во Облешево, а во четврток е гала концертот во спортската сала во Виница.